Сознанијата за руската вакцина, како и за сите одобрени вакцини од авторитетите светски, како Светска здравствена организација, Food and Drug Administration во Соединетите Американски држави и Европската медицинска агенција, се дека се работи за безбедни и ефикасни вакцини. Руската вакцина не е поразлична по однос на безбедноста или ефикасноста од останатите одобрени веќе 3-4 на број вакцини. Малку покасно дојдоа податоците од трета фаза на клинички испитувања за руската вакцина и тоа остави простор во почетокот за сомнежи некакви, но сега по објавувањето на дефинитивните податоци во Lancet списанието, знаеме дека станува збор за исклучително ефикасна вакцина со ефикасност некаде од 91,6%. Дали Спутник V е ефикасна против овие нови соеви што се појавиа британскиот, јужноафриканскиот и слично? Тие податоци се уште се во фаза на собирање, да кажеме, студиите траат и начелно вакцината е добра и за новите соеви, има малку разлики, малку, не знам, отстапувања во проценти, и нормално е да се очекува дека за еден сој ќе биде 100%, оној сој кој е искористен за производство на вакцината, дека ќе биде над 90%, некој процент пониска ефикасност ќе има, ќе покажува кон другите варианти. Но битно е дека принципот, создавањето на вакцината, ефикасноста, безбедноста функционира и адаптирање на вакцините е многу полесно и создавање на комплетно ефикасно решение и за новите соеви е многу полесно отколку почнување на создавање на вакцина од нула. Значи, варијации во ефикасноста има, но вакцината сега за сега, од овие сознанија кои што ги имаме, ги покрива и до сега постоечките циркулирачки соеви на вирус. Ние имавме една серолошка студија, скрининг на случајни минувачи по Скопје, кај што анализиравме околу 1000 испитаници, нешто над 1000 испитаници. И во таа студија заклучуваме дека над 30%, 31-32% од случајните испитаници во Скопје, сега се однесувано во различни општини во градот, имаат веќе антитела, тоест имале контакт и имаат имунитет. На тие 30 треба да надоградиме навистина малку, за да стигнеме до ситуација кај што вирусот ќе нема каде да се шири.